Измените на кривичниот законник со кои застараа голем број случаи од висока корупција повторно ќе се гласаат во собранието. Сега се предлагаат повисоки казни за злоупотреба на службената должност и за злосторничко здружување, а се враќа избришаниот став во Законот за јавни набавки преку кој функционерите беа ослободени од обвинение. Новиот предлог е казната за богатење преку јавни набавки и државни пари да биде од 1 до 8 години затвор, а ако преку тендерот осомничениот стекнал поголема имотна корист, казната да е од 4 до 10 години затвор. Председателката Гордана Силјановска-Давкова ги поддржува новите измени, бидејќи според неа се многу важни за реформи во судството. Потсети на одлуката на Уставниот суд според која треба овие измени да се изгласаат. Таа порача дека потребно е да се изгласаат и останатите закони од реформската агенда. Ги охрабрувам и не само за измените на кривичниот законник, туку и за сите закони што се однесуваат на правосудството, да се донесат, бидејќи можеби прв пат имаме случај еден пакет на закони да се најде пред Венецијанската комисија и да го помине строгиот филтер на Венецијанската комисија. Со измените од 2023 беше значително ублажена казнената политика за дел од најтешките кривични дела што ги вршат овластени лица, злоупотреба на службена положба, несовесно работење и злосторничко здружување. Тие интервенции ослабеа превентивната улога на казненото право и директно влијаеа врз активни судски постапки. Предлог измените на кривичниот законник во собранието ги поднесоа група пратеници од ВМРО-ДПМН. Најсериозните импликации во делот на репресијата измените ги предизвикаа во конкретни судски предмети, вклучително и предмети од областа на организираниот криминал и корупција во постапките против јавни набавки, каде настапи застареност на кривичното гонење. Измените предвидуваат повторно воведување на скалеста казнена политика за делото несовесно работење во службата, со казни до 5 години затвор за потешки облици. За делото злосторничко здружување се предлагаат казни од 1 до 8 години за организаторите и од 6 месеци до 5 години за припадниците, додека за потешки облици казната за организаторите ќе биде најмалку 4. Во извештај од Европската комисија за 2023 беше истакнато дека измените од 2023 предизвикале сериозна загриженост и довеле до застарување и одложување на предмети за висока корупција. Со новите измени се очекува државата да се врати на европските стандарди во борбата против организираниот криминал и корупција.